Крушево се подготвува за престојната зимска сезона. Знаеме дека збогатена, нешто поинакво, поиновативно за оваа година. Крушево е навистина подготвена, примамлива и посакувана туристичка дестинација. Затоа тука сакам да ги поканам сите граѓани од нашата држава, од нашата Македонија, да не посетат, затоа што имаме доста што од содржини, што да се види и што да се посети. Секој ден го правиме Крушево една поинаква и поубава приказна за сите нас. Знаејќи дека оваа година Крушево навистина рушеше рекорди во поглед на посетеност од страна на странски туристи, што говори фактот од централен регистар, односно централен регистар точно, бележиме 100% повеќе посетеност на странски туристи, но и домашни туристи, за разлика од една година, и навистина Крушево руши рекорди и понатаму, што значи ова година не е завршена, продолжуваме навистина да станува Крушево попримамливо, повпечатливо и повеќе посетено. Оваа година Крушево на располагање има околу 600 категоризирани места во приватниот сектор и околу 400 места во хотелите, но и знаеме дека не е некогаш доволно, но се подготвуваме заедно партнерски со приватниот сектор да направиме навистина и поради односот кон странките, односно странците и сите посетители кои ни доаѓаат Крушево, да ни останат се подобар впечаток, да ни доаѓаат во поголем број. А тоа ќе го направиме заедно сите. Оваа година за прв пат вклучуваме волонтери, ја вклучивме гимназијата Наум Номовски Борче заедно со професорите и учениците, исто така и основното училиште Никола Карев од Крушево, заедно со ентузијасти од градот и од страна кои навистина сакаат да помогнат, да направиме нешто иновативно, поинакво, повпечатливо и попримамливо, да го представиме Крушево на еден поинако, посветол начин да се представи навистина кон туристите. Затоа што Крушево заслужува да биде вистинска зимска бајка. Ова година не е удостои снегот, меѓутоа очекуваме веќе од наредниот период да падне во поголем број, односно во повеќе. Оние кои доаѓаат тука во Крушево веќе се запрепастени она што сакаат да го прикажеме ние како домакини со нашето гостопримство, одличните ресторани, одличната храна и се она што го нудиме како град и како општина. Навистина Крушево веќе влегува во местата како што е авантуристички, адреналински, но и примамлив печаток на она што значи Крушево. Има ли музички звезди и програма нешто? Екстрадните уметници му ги препоштаме на приватниот сектор, меѓутоа ние ќе направиме тука предновогодишна забава заедно со гимназијата и основното училиште пред нова година и тоа ќе биде навистина на еден поинаков, поубав начин што сите ќе ги привлечи од внатрешноста на нашата држава. Веќе започнавме со имплементирање на реконструкција комплетна на патниот правец локален пат од Порта до Мечкин Камен. Претходно најавивме голема градежна офанзива. Деновиме најавуваме и реконструкција на постојниот пат од Крушево до Кривогаштани или од Кривогаштани до Крушево и повеќе локални патишта во самата општина, што значи Крушево навистина ќе стани пример во имплементација и реализација на капитални проекти кои најпрво живот значат, а потоа носиме развој не само на локалната, туку и на регионалната економија со тоа што се подготвуваме за светското првенство за параглајдерство 2025 година. Веќе зафативме некои нови извори, ја реконструиравме постојната мрежа на изворите во непосредна близина на Крушево и во наредниот период ќе имплементираме заедно со средствата од ТАФ 16,5 милиони денари реконструкција комплетна на една фаза или една фаза од водоводната мрежа во Крушево, која значеше многу загуби за градот, околу 30 до 40%. И зимската сезона, како е во Крушево? Очекувате го? Очекуваме гости во Крушево. Крушево е многу убаво, природно место, воздух природен. Да. Го менува ли ликот Крушево последниве години, па да идат повеќе гости и така? Да, го менува. Имаме гости, туристи. Лете, зиме, сега малце немаме снег. Кога има снег, многу е убаво Крушево. Така, тоа е. Очекуваме гости. Новогодишно предпразнично, да го дотераме малце градот. Тоа е што да кажеме друго за Крушево. Крушево, очекува ли многу туристи, гости за празниците, зимска сезона? Секоја година дочекува и имало гости. Не сме биле никогаш без гости. Крушево било и ќе биде Крушево. Крушево туристичко место
има состан, прибор, јадење, пиење, се обезбедено во Крушево. Една уба природа, кај сакаш да подиш, да прошеташ, поштени луѓе, домаќини. Јас сум овде 45 години, а иначе сум потекло од Пашиноровски роден, а живеам тука 45 години. Се подобрува услугата за да идат гости, се зголемува бројот на гости во последно време? Последно време се намалуваме. И во градот дури се намалуваме, и гостите ни се намалуваат. Зошто? Се иселуваат луѓето, бегаат млади ве ваму таму. Е, моите деца ми се надвор. Јас и бабата сме. Дали мислите дека општината и државата доволно прави за Крушево да се развие уште повеќе како туристички центар или треба уште нешто? Уште нешто треба да се подобри. Ситуацијата. Мопшто кој реков не, од децава да не ни бега. Општо, најважно е тоа, да не ни бега децата, да се најди вработување едно друго, да се отвори начин едно друго. Иначе другото е вред. Благодариме многу. Ние почнавме да работиме пред две години тука, иначе ние сме планерска куќа од Скопје, од владина агенција. Денес имавме презентација на план. Добар дел од градот се инвестира во детално планирање, се спроведуваат стратегии на генералниот план. Така да, ете, може да кажеме дека општината инвестира до некаде, се грижи за луѓето. Дали често доаѓаме у градот? Не пречесто, би рекол, би требало повеќе. Доволно нуди, доволно нуди Крушево или што треба повеќе? За туризам? Не доаѓаме често, првично заради тоа што е многу далеко од Скопје, заради патот. Тоа е генерална пречката. Што прашувате? Дали доволно нуди за туристите, за посетителите? Да, мислам дека доволно и повеќе. Единствено инфраструктурата треба да се смени, значи се останато е супер. И храната, и луѓето, и сега капацитетите не сме ги користеле превише, ама мислам дека за град од неколку илјади жители е повеќе од доволно. Кои дали Крушево е подготвено пред новогодишните празници и дали веќе може да прима гости за празниците? За гости добре дојдени се секогаш. Ако нема место во хотелите, има по куќите. Еве јас примав доскоро туристи и многу задоволни. Ние сме гостоприемливи, ги задоволуваме луѓето. На сабајле ќе станеме кафе, муабети, тие работи и за да ни дојдат пак. Како е во последниве години, например, дали се менува сликата да има повеќе гости или општината уште нешто треба да прави, па и државата? Се намалува гостите, пари немаат да дојдат и така. Ете, ние гледате, тројца сме овде, два сати седиме, празна не е масата. Нема кебапчина, нема вино, нема ракија. Што треба кафе, да се направи? Поедно кафе, толку ни се пензите. Што треба да се направи, еве, за да се зголеми посетеността на Крушево, па и да се подобри животот на крушевчани? Па Крушево треба да се работи појке за градот. Прво да се очисти градот. Гледате, не е чист градот. Пред 40 години Крушево беше многу по-чисто. Меѓутоа, таа чистота ја нема сега. У то време, пред секој дуќанџите метеа. Пред секоја куќа домаќинка мети. Сега не можам јас тука кај општината, ако не метам јас, цело мало никој метла некој. Младите дали бегаат од Крушево? Бегаат како никогаш. Ова криза донесе тоа да луѓето бегаат. И не само да бегаат од немање пари. Бегаат незадоволни од оваа држава, од оваа власт, бегаат. Вие сакам да кажете? Мојата фамилија моментално е Германија. Имам два сина, со се внуки, се еве цело време се Германија. Иако има образование, се знаат. Како што рече еве постариот овој другар, незадоволни се од овде, од сите третмани. Не функционира ни една, ни здравство, ни судство, нигде. Кај да појде имаме проблеми. Во здравство се знае, катастрофа е. И да ни брам сите работи, се чувствуваат несигурни овде. И секојаш не предуваат тие што се неуки, необразовани, партиски војници што се. За другите нормални луѓе нема работа овде. Значи и зато ни се празна градовите, така? Партиската поделба е катастрофа за Македонија. Благодариме на посетата на
Нашиот хотел, можам да кажам дека капацитетот на пополнетост за време на новогодишните празници за хотелот Панорама е издаден 100%, уште од предходниот месец, а Монтана веќе ја завршуваме со последните подготовки и таму имаме негде уште само 10% слободен капацитет. Ски терените ни се подготвени. Воопшто, целиот сместувачки капацитет и се што имаме пропратно со хотелите, сме спремни и сме подготвени за дочек на туристите за престојната туристичка сезона. Како е карактерот на гостите? Дали се странски, домашни и кои се содржините што ги нудите за празниците? Претежно за новогодишните празници се домашните туристи. Но во околу сместувачките капацитети го имаме хотелот Монтана од оваа сезона, а околу ски терените сме подготвени и со скијачките терени, Жичарницата, како и со Дренлинскиот парк, доколку немаме снег. Очекувањата се на максимум, капацитетите работат максимум, исполнетоста оди се нагоре и нагоре. Јас мислам дека во текот на наредната недела ќе се бара и легло плюс. Секоја година интересот е се поголем. Изминатиот месец ноември, кога секогаш го важиме за еден месец, каде што немаме многу гости, исполнетоста беше на завидно ниво. Секој месец побарувањата се се поголеми и поголеми. Представете се. Капацитетот на двата хотели, кажете ми, колку легла се? Капацитетот на двата хотели вкупно е околу 280 легла. Колку таму? 60 Панорама, 220-230 Хотел Монтана. Крушево секако си има своја приказна, не само во зимскиот период, туку и во текот на целата година. Крушево располага со многу доста сместувачки капацитети, независно од нашите хотели, сега кои што ги имаме во моментот. Имаме доста вили, имаме најдобрите скијачки терени за почетници и за професионалци под Жичарницата. Ние сме спремни во тој поглед. Крушево исто така располага со Крушевското езеро, со убавите историски музеи, каде што гостите можат да бидат задоволни во секој поглед. Хотел Панорама го има и спа центарот, каде што во слободното време и во времето каде што ќе не бидат погодни временските услови, можат да се забавуваат во спа центарот гостите.